Недоволната комуникација меѓу училиштата и работодавачите создаваат голем расчекор меѓу средношколците и нивното потенцијално работно место. Експертите тврдат дека тоа е најслабата карика која ги прави учениците неконкурентни на пазарот на трудот. Затоа преку низа проекти се обидуваат да создадат предуслови за оваа ситуација да се надмине. Една од најслабите карики кај нас ни беше врската помеѓу училиштето и работодавачите. Значи, ние бевме, може да кажам, повеќе фокусирани кон училишните работилници и праксата во училиштата. Меѓутоа се покажа дека работодавачите мора да ја играат клучната улога во обезбедување на тие вештини. Е, сега со проектот очекуваме да таа врска помеѓу работодавачите и реално изведување на практична обука на учениците во компаниите да ја зајакнеме и на секој ученик одреден период од таа практична обука со некој утврден минимум да мора да го изведуваат кај работодавачите. И сметаме дека ако тоа го постигнеме, тогаш ќе навистина имаме развиено тие вештини што ќе му бидат од корист на работодавачите. Од Центарот за стручно образование и обука велат дека ќе подготват и реформи за да се овозможи средношколците по завршувањето на стручното образование побргу да стигнат до работа. Ние како центар ги интегрираме интересите на сите социјални партнери и навистина во изминатиот период работиме постојано на реформирање на стручното образование. Меѓутоа, секогаш пазарот на трудот ни испраќа информации дека покрај теоретските знаења со кои релативно добро располагаат нашите ученици од стручното образование, секогаш им недостасуваат вештини кои се применливи во моментот што ги очекуваат работодавачите, така да овој проект, како и претходните, ќе ни биде од голема корист за да можеме прво да ги утврдиме заедно со социјалните партнери актуелните, па дури предвидување за идните вештини и да можеме преку реформите кои во наредниот период со поддршка на проектот би ги правеле, да ги развиваме тие вештини и да ги направиме нашите ученици да може да одговорат на моменталните и идните потреби на очекувањата на работодавачите. Инаку, Центарот за стручно образование и обука е професионална јавна установа која обезбедува поддршка и развој на стручното образование и на сите субјекти заинтересирани за стручно образование во Републиката, вклучително социјални партнери, образовни установи, ученици и наставници.